Манастирите на тврдината Метеори се едни од најатрактивните места во Република Грција. Овде тие се наречени манастири помеѓу небото и земјата, па дека тоа е така, M-нет потврдува на лице место. И овде може да се каже дека природата и Бог креирале чудо кое ја спојува на вистина земјата со небесата. Сместени над градот Каламбака, изградени на природни столбови од песочен камен. Уште пред многу векови, според преданијата, дури од 9 век овде доаѓаат првата група монаси, наречени испосници, кои што започнале да живеат испоснички живот, а веќе од 12 век започнува изградбата на манастирите, кои на број се шест, пет машки и еден женски. Тие се на височина од 313 метри и до врвот се стигнува само пеш, па дека овде самото место е чудо по себе, потврдуваат сите кои што дошле, бидејќи секој се искачил до горе без никаков замор и тешкотија. Самите карпи се верува дека се лековити, па со текот на времето луѓето започнале да зимаат по мал дел од нив и да носат во своите домови. Сите оние кои што патуваа со нас од истокот на Македонија се обидоа барем трошка да откинат од самите карпи и да однесат мир и спокој и во нивниот дом. Со вековите ваквата практика направила карпите да бидат мазни, ама сепак тоа беше предизвик за сите посетители. Некои велеа дека успеале, друг дел не, но едните и другите беа многу среќни. Местото е божествено, ми се допаѓа. Не успеа. Тешко се вади? Да, многу тешко се вади. Вие успеавте? Да, јас успеа. И како е? Дали е тешко да се извади? Тешко беше, да. Успеа. Успеа. Имав среќа. Госпоѓа, дали успеавте да си земете од каменчињата за среќа? Не. Тешко се вадат. Ништо, успеавме. Како ви се допаѓа местото? Многу убаво. Има ли чудотворно чувство? Па веќе три, четврти пат доаѓам тука. Како се чувствувате? Многу убаво. Инаку светиот манастир на големиот Метеор, Преображение Христово, е најголемиот и најстар од сите манастири. Тој датира од почетокот на 14 век. Поради обликот на гигантскиот зид на кој е изграден, тој бил наречен и суспендиран на воздухот. Овде чудото е на вистина докажано на дело.